престижни два настана, многу значајни за атлетиката воопшто на глобално ниво, а со тоа и за нашата атлетика. Гостинка е Александра Војневска-Зикова, председателката на нашата атлетска федерација, па со Јована ќе го отворат разговорот на тема атлетика. Еве ќе и кажеме добро утро на гостинката. Добро утро, Александра. Ова е прв пат како ми дозволува спорт јас да отворам. Веројатно поради тоа што така ќе си извлечам јас како заклучок, поради тоа што ќе зборуваме за кралицата на спортовите. Така, веројатно поради тоа. Можеби во Македонија е мал спорт атлетиката, но во светски рамки е еден од најпрестижните и веројатно и најпривлечените случувања на денешницата, ќе спомнеме секако и во историјата. Може да дадеме еден вовет, се разбира, вие сте председател на Атлетската федерација. Во каков амбиент функционира Атлетската федерација во Македонија? Добро утро најпрво на вас, на сите присутни во студиото, на гледачите на Македонската телевизија. Ќе се надоврзам само на прилогот од Куманово, со самиот факт што имаме многу голем број на настани. Имаме активности на национално ниво, може би да кажам една од ретките федерации кои што имаме над 35 активности, вклучувајќи го националниот систем на надпревари, организирајќи конвенции, организирајќи нормално други активности кои што се поврзани со работата на федерацијата. Тоа е еден дел кој што нормално ни е обврска за реализација, за организација на надпреварите за нашите спортисти, и оној другиот дел што се вика спортска дипломатија, во комуникација со Балканската атлетска федерација, Европската атлетска асоциација, Светската атлетска асоциација, каде што сме активно присутни во изминатите две години. Така да се обидовме паралелно да растеме на двете нивоа, и во рамките на нашата држава, и во меѓународни рамки. Самиот факт што сме инволвирани во структурите на Европската федерација укажува на тоа дека сето она што го правиме во изминатите години е препознаено, сето она што ние го работиме, нели, дава некакви резултати, и нели, од тие причини сме и денеска тука да разговараме за многу убав настан кој што ќе се одржува во скоро време кај нас во Скопје. Да, во Скопје ќе се одржи Европската атлетска конвенција. Зошто е избрана токму Македонија за организатор на овој настан? И колку тоа нам не значи? Не само како атлет, како атлетска федерација, како атлетика, како спорт, туку и воопшто како држава? Ќе напоменам дека првенствено огромна доверба ни е укажана, затоа што во и во вчерашната комуникација ги прогуглав сите информации во однос на тоа каде се организирала конвенцијата и гала вечерта во југоисточниот дел на Европа, воопшто и немаат организиран ваков настан. Предходно го напоменав моментот дека се трудиме во последните години и сме активно инволвирани во сите процеси во структурите и стратегијата на управување на Европската атлетска федерација. Голем настан, голема чест и доверба, и верувам дека сето она што во минатите години го презентиравме на европски план, пак ќе напоменам, беше препознаено и ни беше дадена таа доверба да организираме конвенцијата. Со самиот факт што Европската атлетска асоциација ќе биде од понеделник преселена цело седиште во Македонија, во Скопје, конвенцијата ќе се одржува во хотел Хилтон, укажува на тоа дека станува збор за голем настан, каде што ќе се одржат голем број на работилници, форуми, каде што ќе се дефинира стратегијата за во наредната година, за во наредниот период. Вообичаено секогаш тоа се прави после олимписка година, знаеме дека оваа 24-та беше олимписка година, така да сите оние реформи, сите оние иновации, нови регулативи, нови стратегии кои што треба да се имплементираат во Европската федерација, за наша среќа ќе се донесат во Скопје, ќе се дискутира во Скопје. Самата организација, прашањето колку самиот настан колку ќе влие, колку ќе не афектира, нели, нас како спорт, какви ќе бидат, нели, резултатите, веруваме во добра организација, максимално сме инволвирани во целиот процес. Успешна организација, нели, по дефолт дава можност за нова соработка, организација на голем број европски, па ќе речам и светски настани, бидејќи ќе не биде присутен и председателот на Светската атлетска федерација, така да сето тоа го доживуваме како една можност за
една одскочна даска за понатамошни нови активности на многу повисоко ниво од она што сме навикнати да го гледаме тука. Се надевам дека поради тоа што доаѓаат најдобрите во атлетиката во Скопје, во Македонија, се надевам дека имате можности да ги прошетате малку, да ја видат, да го почувствуваат и нашиот дух. Освен конвенцијата, ќе се бираат најдобрите атлетичари за 2024-та. За тежината на овој настан ќе ни кажете што всушност тоа значи, но ќе споменеме и дека ќе се прикажува на македонската телевизија. Изборот на спортист, нели Golden Traxot, кое што е шлак на тортата, на цреша на тортата на целиот настан на конвенцијата, ќе се одржи на 26 октомври во Националната опера и балет. Самиот факт што добитници на олимписки медали од Олимписките игри во Париз ќе бидат присутни укажува на фактот каква структура на спортистите ни доаѓаат. Ќе кажам дека ова е историски момент не само за нас како федерација, него генерално за спортот во нашата држава, затоа што не паметам дека сме имале избор на најдобар спортист на европско ниво во било кој спорт во рамките на нашата држава. Би сакала да искористам оваа прилика да го потенцирам фактот што целиот настан е препознаен од Министерството за спорт. Имаме одлична комуникација, заедничка соработка, активно се инволвирани исто како Министерство за нели логистика, поддршка на целиот настан. Препознаена е целата тежина на настанот и верувам дека нели заедно со помош на Министерството, на владата, ќе успееме да ја презентираме државата во најубаво можно светло, онака како што и заслужува кралицата на спортовите. Како што Дуплантис ги руши рекордите, така вие да ги рушите стереотипите тука кај нас, кога се поврзувате со атлетиката и со овој спорт. Една мала сугестија, немаше ни суперкуп во Југоисточна Европа, па по 2017-та македонскиот фудбал не успеа да го искористи тој момент. Немојте да го пропуштите ова како организација, чекорете само напред. Имаме наши представници во телата на Европската атлетска организација, на Европската атлетска федерација. Можеме ли да го искористиме и тој момент за развојот на овој спорт кај нас? Токму така, од 2023-та сум член на Советот на Европската атлетска асоциација. Значи, од самото формирање на Атлетската федерација, која што екзистира повеќе од 75 години, таква можност, таква прилика сме немале. На конгрес од минатата година во Белград бев избрана како нели легитимен представник во Советот на Европската федерација. Исто така имаме представници значи во структурите, во телата, во комисиите, во работните групи на самата федерација. И самата конвенција и самата гала која што ќе се организира во нашата држава е резултат нели на тоа учество, на тоа активно партиципирање во тие структури. Апсолутно дека продолжуваме понатаму. Верувам дека тој тренд на растење на самата федерација, тој тренд на растење на атлетиката во рамките на нашите држави, а покрај тоа и во меѓународните спортски структури, ќе ни овозможи организација на други активности, можебе и нели други првенства да се организираат, не е само спортската дипломатија, онај тип на настан кој што сега го организираме, него и сето она што е поврзано со трчањето и со генерално со атлетиката. Добро, како окружен на разговорот, на крајот ќе оставам и на Бранко да најави со оглед на тоа дека за сите љубители на спортот, особено познавачите како спортските новинари, ја ќе кажам во подготвување на разговорот, беше едновистинско воодушевување со знанието кој човек ќе дојде на конвенцијата. И еве искрено да кажам јас како лаик, кога представи Бранко кој всушност човек доаѓа, се велам тоа е навистина еден значен момент за нас. Хајде повели. Како добро, што ми го представи мене, представи го. Двократниот освојувач на златни медали на 1500 метри олимписки, 1980-та и 84-та британецот Себастијан Коу, кој што е актуелен председател на атлетската нели федерација и кандидат за прв човек на меѓународниот олимписки комитет, доаѓа во Скопје, доаѓа да се запознае со Македонија, да се запознае со нашиот народ изворно, одблиску, доаѓа да
сигурно да види каква е нашата атлетика и што се случува кај нас, што ќе му представиме и како ќе го искористиме неговото присуство тука. Искористиме во наводници, се разбира. Да, абсолютно. Многу голема тежина на самиот настан дава присуството на лордот Себастијан Кол, како што напоменавте, веќе долги години претседател на светската атлетика, одскоро и кандидат за прв човек на Интернационалниот Олимписки комитет. Да не се налути, и две сребра има. Освоено вкупно 4 олимписки медали. Злато се побитни, ама ајде сребра, да не га стоја. Медал си е медал, да. Да се согласувам. Убаво напоменавте, човек кој што е кандидат за прв човек на спортот во светски рамки, нормално дека има многу голема тежина, нормално дека многу може да помогне во развој и промовирање на атлетиката во нашата држава. Целото негово присуство е максимално организирано. Ќе се направат неколку протоколарни средби, работни средби со Министерството за спорт и со премиерот на државата. Се во насока на издигнување на нивото на атлетиката на највисоко можно место, со самиот факт кој што атлетиката, несомнено и самиот председател лордот Кол кажува, секој некој што ќе ви каже дека атлетиката не е спорт бројден, да знаете дека ве лаже. Се согласувам во цело со него. Апсолутно се согласуваме сите. Така е, затоа што атлетиката е основа за развој, за развој генерално на националниот спорт. Не случајно викаат развиен ве спортот во државата онолку колку што ви е развиена атлетиката. Атлетиката има во секој спорт. Абсолютно. И во кошарката, и во футболот. Основата на човекот е движењето, атлетиката е движењето. Апсолутно се согласувам. Од тие причини сакаме целото негово присуство да биде нели искористено, како што напоменавте, максимално во насока, несомнено за секој спорт, нели вклучувајќи атлетиката, генерално за спорт не само во нашата држава или било каде, е потребна поддршката од владата, потребна е поддршката од Министерството за спорт. Во таа насока и ќе биде неговото доаѓање во Скопје, неговото дејствување. Се надевам дека ќе имате прилика и вие новинарите да поразговарате малку со него, да го слушнете неговото мислење, да ги слушнете неговите импресии и впечатоци, и верувам дека сето ова ќе биде навистина една многу убава приказна и се надевам дека ќе помине во најдобар можен ред. И се надеваме дека 10 минути ексклузивно интервју ќе ни обезбедите, затоа што сме национален медиум. Работиме на случајот. Еве да си побараме јавно да не биде дека не сме. Работиме на случајот во комуникација сме со кабинетот на лордот. Се надевам дека ќе помине како што треба настанот и се разбира ќе се гледа ексклузивно на Македонската радиотелевизија. Така, како што си е редот. Така, да. И редот. Мислам дека и самиот настан си го заслужува тоа и посебно ме радува што не дека сум јас гостинка во македонската телевизија, меѓутоа сте национален медиум и ваков настан заслужува ваква телевизија. И редовно нашите атлетичари, без разлика на нивните резултати, се добре дојдени во нашето студио. Да, и регистрираме, биле гости тука. Да регистрираме дека постојат, да регистрираме дека им треба помош, секаква организацијска, финансиска, дека ви треба помош како спортска организација. Нашите врати се отворени за вашиот спорт и за секој спорт. Благодарам за поддршката, благодарам за поканата.